Дојран има потреба од нови плажи. Поради пандемијата и потребата од дистанца помеѓу лежалките, но и поради сѐ поголемиот број туристи кои што летуваат и одмораат во ова туристичко место, езерското градче се труди да оформи што поголем број плажи. Да, секогаш треба плус дополнителни содржини, плус нови плажи, посебно за тоа што сме туристичка дестинација која што го нуди Дојранското езеро. Се трудиме да направиме колку што е можно повеќе плажи. Оваа сезона ја проширивме плажата која што беше изработена заедно со Југоисточен плански регион, ја проширивме до полициските кампови, така што добивме огромна површина која што може да се користи како дополнителни плажи, а пред сѐ затоа што и беше таква ситуацијата со вирусот, да се одржува одредено растојание, а и самиот факт што затворени беа границите, сите домашни туристи беа насочени кон Дојран, Охрид и другите туристички дестинации, меѓутоа ќе ги напомена Охрид и Дојран затоа што се поголеми туристички дестинации. Така што испаднавме, но се виде кога има огромна навала дека повторно ни недостасуваат доволен број на плажи. Така што во иднина повторно ќе се трудиме за отварање на нови плажи. Потребата од нови плажи се јавува и затоа што последниве години во градот масовно се градат нови вили. Имаме некаде околу шест плажи, од кои што едната е многу голема, значи почнувајќи од местноста Елем па сѐ до полициските кампови, значи се работи за плажа од околу километар растојание, така што таа плажа е планирана до година да се подобрува. Исто така и плажата Калдарма ќе ја спомнам дека во нашите планови за до година е реализација на покрупен проект за отварање на плажа Калдарма, меѓутоа не само за малиот дел кој што се наоѓа во горниот дел, туку и проширување на плажата за пристап до неа. Во периодот до почетокот на туристичката сезона, Дојран планира да ги уреди постојните плажи, а некои од нив и да ги прошири.